Меѓутоа, посебна вредност на оваа кандидатура, не на мене, туку на таа. Влера е веќанде кај кандидатура е што е кај мбштетине тоа дита башкасиве етнике ќе е тој на вендин тон. Концепти не е шочли и прто дит. Та цилин филуам таа жвилем на видин 2016. Мендој се на видин 2019 до тоа мора да компирмим зуртар. Тоа дитне, па мор прасуишвен, прекатсин политике, комбин. До тоа дошмојм се не Македонија тила што е мундур. Политичка припадност, ќе кажеме само оваква Македонија е возможна.